Според Законот за извршување, постојат случаи на иземање од извршување. Таков случај доколку примате социјална помош, односно некакви примања од социјална заштита. Во тој случај, доколку сте блокирани, треба да појдете кај извршителот и да проверите дали извршителот има испратено известување до банката за запирање на извршувањето. Исто така, можете да отидете и до банката и да проверите кој извршител вас ви има блокирано. На тој начин ќе дознаете не само дали сте блокиран од одреден извршител, туку точно и од кој. На тој начин поефикасно ќе го заштитите вашето право, односно да ги оставите одредени примања кои извршителот не смее во ниту еден случај да ги стави како предмет на извршување. Дополнително, можете да се обратите и до судот, кој може да изготви известување до извршителот и да го стави вон сила налогот за извршување.